Почнува радио дебата на 91 МГц, универзитетско радио. Како и секогаш во овој термин, знаете, дебатираме на различни теми. Овој пат во студиото на Угада FM имаме студенти кои што имаат за задача да дебатираат една исклучително студентска тема. И кога го концепиравме, ова издание на радио дебата, се реков дека нема по-адекватни за дебата на оваа тема, освен од студентите. Темата е студентските домови треба да ги менаджира државата. Значи, ќе дебатираме за тоа дали студентските домови треба да ги менаджира државата. Менаджирањето во на одредени институции било проблематично и дебатливо за тоа кои институции кои треба да ги менаджира и дали треба да ги менаджира државата. Денес ние, како што реков, ќе зборуваме за студентските домови и за тоа дали државата треба да ги менаджира нив. Во секој сегмент, особено во оние делови кои што имаат, да речеме, економска профитабилност или оние институции кои што работат на економска логика, проблематично е кога државата ги менаджира работите. Пред повеќе од 20 години имавме еден систем во кој државата менаджираше се. Некои ќе речат дека таквиот систем е подобар затоа што државата се грижи за се. Но од една таква констелација имаме ситуација во која што државата повеќе не се грижи за се и не може да изигра најдобро во пазарни услови, односно на некој начин како менаджер не може државата се снајде најдобро во овие пазарни услови. Не може да се прилагоди, не може да ги предвиди промените, не може да ги вкалкулира трошоците во својот буџет, па оттаму имаме домови студентски кои што се запуштени, кои што не можат да се одржуваат, кои што немаат средства да ги обноват домовите и повторно чекаат од државата, која што веројатно зависно од политиката, од политичката одлука за тоа како ќе ги менаджира или обнови или реновира студентските домови. Повторно, во една ваква констелација на работите, одржувањето на тие студентски домови се сведува на една политичка одлука, што и не знам колку е добро. Рентабилноста или нерентабилноста е главниот двигател на една институција која што треба да остварува профит. Кај нас имаме Државен студентски центар за студентските домови, кои, да речеме, стопанисува на некој начин со студентските домови. Почнаа да се појавуваат домови кои што се јавно-приватно партнерство и такви кои што целосно се приватни. Тоа е практично на приватно студентско сместување. Приватните домови имаат високи цени за храна, високи цени на сместување, но може би подобри услови, а од друга страна државните имаат релативно ниски цени, но далеко полоши услови. Ние ќе дебатираме кој е најдобриот модел, како е подобро да се одвива тој процес. Дали државата треба да ги менаджира студентските домови? Добре дојде, велам за студентите, четворица студенти во два тима, во тимот на афирмативците, односно оние кои што сметаат дека студентските домови треба да ги менаджира Државата се Марија Маринкова и Кристијан Панев, студенти на Правниот факултет, и во тимот на негативците Сашо Апостолов и Душко Стојановски, исто така студенти, едниот на Правниот, едниот на факултетот на Медицинскиот факултет. Добре дојде, дечки, за сите во студиото на Универзитетското радио. Први збор има тимот на афирмативците. Ќе ги повторам само на кратко правилата. Имате право на 5 до 6 минути говор, зависно од тоа колку реплики ќе имате. Од спротивниот тим имате право на 2 реплики за време на говорот на едниот од излагачите. Прв ќе зборува од тимот на афирмативците, Кико ми се чини, Кристијан Панев, повели со твоите 5. Односно, не. Добро, сепак Марија Маринкова, и даваме предност на единствената дама во студиото. Марија, повели со твојот говор, имаш 5 минути. Така, значи, благодарам за најавата пред се. Јас како член на афирмативниот тим всушност ќе зборуваме за тоа дека студентските домови треба да ги менаџира, односно треба да ги управува државата или самиот чин на управување на студентските домови да биде под капа на државата. Односно тоа од своја страна ќе значи дека студентските домови како такви всушност се формираат заради остварување на интересите и потребите на студентите кои што живеат надвор од своето место на живеење, пред се заради нивните таквите студентски доми всушност ќе се формираат заради нивните интереси и нивните потреби. Од друга страна пак, менеджментот како вештина всушност некои го дефинираат како чин на действување на луѓето, пред се со цел за да се остварат определени цели. Менеджментот како таков или како чин на управување во себе ќе вклучува неколку елементи, и тоа планирање, организирање, контрола, екипирање, водење, насочување, надзор на тие институции или на тие органи кои што ќе ги остваруваат таквите цели.
То от своя страна значи дека студентските домови пред се ќе се формираат како правни лица и истите ќе се регистрираат во соодветниот регистар, односно во соодветниот централен регистар на Република Македонија. Тоа пак од своја страна ќе значи дека вие обавувате некаков јавен интерес, а не некаков приватен интерес или интерес на определени физички или приватни лица. Токму заради фактот дека всушност истите ќе се формираат за некаков јавен интерес, истите ќе треба да обавуваат и некаков стандард, односно ќе треба да поставувате некакви правила, упатства, кои што како такви истите институции ќе ги користат и на нив ќе им обезбедуваат некаков правилен начин на функционирање на истите. Стандардот по дефолт би значил документ кој што како таков ќе биде донесен од страна на тело, кој што ќе значи и согласност, односно консензус или истиот ќе значи согласност на истите кои што го донеле, ќе биде усвоен од страна на определено признато тело или орган или институција како таква, кој што ќе се грижи заради општата повторливата употреба и пред се ќе се грижи за правилата и упатствата кои како такви ќе бидат поставени заради остварување на определена цел или остварување на оптимален начин на функционирање или уреденост во определено подрачје. Тоа пак во превод би значило дека во нашиот конкретен случај, во нашето општество, за конкретно законодавното тело, ќе значи дека ќе донесува прописи, односно упатства, кои како такви ќе бидат инфилтрирани во студентските домови и ќе значат правилен начин на функционирање и водење на нештата во студентскиот дом. Токму тоа сакав и да го истакнам дека стандардот како таков не може да го донесува приватно лице. Не можете да барате од физичко лице да донесе стандард, пред се заради фактот дека барате консензус, односно барате обшта согласност од определени лица за да истото значи и правилно или вистинско функционирање на нештата во определени установи. Токму сакав да ги истакнам четирите нешта од таквата стандардизација, односно општата и повторливата употреба на истите правила, пред се заради фактот дека државата е таа која што на еден долготраен начин ќе управува, односно ќе ги донесува правилата и упатствата за функционирање на тој конкретно студентски дом во наши услови. Имаат реплика од противниот тим. Повелете? Државата може да ги донесува, да го донеси стандардо, но може да го примени и приватно лице, но може и да го примени студентскиот дом што го оформила самата држава. Токму така пред се и конкретно во нашиот закон за студентски стандард е предвидено дека освен студентските, односно освен државните студентски домови, ќе значи и формирање на приватни студентски домови, пред се кои што ќе бидат повторно под капата на државата, повторно ќе бидат надгледувани од истите и ќе значи дека и тие приватни домови, односно истите ќе бидат надгледувани од страна на државата и истите упатства ќе бидат пред се доволни за нивно функционирање. Во ред, доколку тоа се од вашето излагање, тоа беше првото излагање од тимот на афирмативците од Марија Маринкова, зборува повеќе за стандардизација на студентското сместување кое што веројатно треба да го донесе државата и мислам дека во вакви денешни услови и дека има закон за студентско сместување и за тоа дека државата треба да се грижи за тоа какви услови се пропишуваат. Впрочем, законите во една држава се донесуваат за многу бизниси, па така и за овој бизнис. Има стандарди ако треба да отворите аптека, има стандарди ако треба да отворите продавница, кафетерија и така натаму. Тоа се стандарди, но сепак прашањето повеќе широко за тоа дали менеджментот кој треба да го води во тие институции. И давам збор на негативците, Сашо или Душко. Сашо ќе зборува прв од тимот на негативците. Сашо Апостолов има 5 минути за да ја изложи својата теза. Повели? Точно е дека, прво благодарам за најавата, точно е дека државата има донесено закон.
во 2013 година, доста нов закон, со кој горе-доле може да се каже дека во целост ги има обфатено што треба да исполнени студентски дом. Во истот тој закон е наведено дека право за формирање на студентски дом има и приватно лице. И ние ја подржуваме тезата дека приватното лице ќе обезбеди по-добра стандард за студентите, што е и првичната потреба и идеја за студентскиот дом. Затоа што до сегашното искуство со домови менеджерени од државата, сите сме свесни за во каков стандарди живеат студентите таму. Еднако, ако се дозволи приватни лица да, т.е. им се помогне и бидат стимулирани да отворат приватни студентски домови, ќе се зголеми прво конкуренцијата на државните студентски домови. Со тоа што, кога се зголемува конкуренцијата, паѓаат цените, се подобруваат условите. За тоа што ќе дојат до борба за потрошувачи, за студенти. Инако, много е битен економскиот фактор. Како прво, има истражување во Црна Гора направено, во кое англиска фирма ќе гради приватен студентски дом. Со тоа што државата ќе заштити 4 милиона евро, што не е мала сума на пари. Цените ќе бидат исти како во државните студентски домови. Ќе бидат дел подпомогнати од државата, од студенти што паѓаат под буџет, а другите ќе доплаќаат не повисока цена од државните студентски домови. Значи, во Црна Гора, ако е, значи, треба да земеме примери од Црна Гора. Приватни студентски домови не се непознати и кај нас, особено во Штип, каде што више функционираат два студентски дома, и по лично искуство можам да кажам дека се во многу подобра кондиција отколку државниот што се наоѓа во Штип. Друга работа што сакам да се надобразам е дека самото држава треба да работи на темата да ги стимулира приватните собственици за отварање на студентски домови, со тоа што ќе се, да не се повторувам, пак ќе се зголеми конкуренцијата, што ќе доведе до намалување на цената, а со тоа ќе доведе до зголеми, до по-добар стандарт на студентите. А веќе државните студентски домови, факт е дека они тонат се подлабок и подлабок во својата мизерија. Имаме недостаток на храна, имаме недостаток на бонските продавници, се скоро празни, влага, пренатрупани соби, кои што се предведени за тројца, но там спијат пет особи. Имам лично искусство, каде имам видено дека кревето се состои од 4 блока, даски и душек. Тоа го нема како и особено во денеш, сега во овој момент, медиумите се преплавени со снимки и слики од студентскиот дом Гоце Делчев. Дека има една интересна споредба, затворите во Норвешка се многу подобри. И со тоа можам да заклучам дека државата во цело се потврдила во менеджирањето со студентските домови. Ако државата нема капацитет, услови и економска, и од економска гледна точка, зашто не овозможи приватно лице да може да функционира како студентски дом? Оно, законот дозволува, но сепак треба со мал потик од државата, па дури со тендери за странски инвеститори, за да самата држава да придонесе во поголем стандард на студентите, затоа што ние сме на маргинализирана група. Што ќе завршам? Вред, доколку е тоа се, ти благодарам. Тоа беше излагањето на првиот говор од тимот на негативците, го слушнавме Сашо Апостолов, кој што се студенти, сите мои дебатери денеска се студенти на Универзитетот Гоце Делчев. Јас во овој контекст ќе кажам дека во Македонија, според овој конкурс кој што гледам на Министерството за образование и наука, има 14 студентски домови, од кои само два се во приватна собственост, и тоа се студентски домови токму во Штип,
имаме еден студентски, државен студентски дом кој што е во државна собственост и два во приватна собственост. Мислам дека и во овие два студентски дома станува збор за јавно-приватно партнерство. Не сум сигурен, веројатно некои од дебатерите повеќе има истражена на оваа тема. Во останатите случаи имаме само студентски домови кои што се исклучиво државни, и тоа се најголем дел во Скопје, Битол, Охрид, Пробиштип и Прилеп, и Прилеп, одредени студентски домови кои што функционираат моментално во Македонија. Интересен и начинот на примање, може да ја насочиме и дебатата во таа насока, и само да им дадам еден поттик на тимот на афирмативците, како би одел начинот на примање на студенти во приватните студентски домови. Знаеме во државните оди по пат на конкурс, но како тоа би се одвивало во приватните студентски домови, доколку државата, да речеме, нема никаква контрола врз тоа. После овие први говори ќе направиме одредена пауза и се враќаме веднаш во студиото на ОГДФМ, дебатираме на една исклучително интересна тема, студентска тема, студентските домови треба да ги менаџира државата. Останете на оваа фреквенција. Радио дебата на УГДФМ. Вклучи се. Два тима, една тема, многу аргументи. Подгответе ги и вашите. Дебатираме во Радио дебата на УГДФМ. Продолжува Радио дебата на 91 МГц и дебатираме на тема студентските домови треба да ги менаџира државата. Дебатираме со студенти, со оние кои што имаат искуство во студентското сместување, и со оние кои што можеби подобро и добро знаат за тоа како и кој треба да ги менаџира студентските домови, како треба да се одвива тоа. Зборува поеден представник и од тимот на афирмативците и од тимот на негативците. Сега збор имаат повторно афирмативците, и тоа Кристијан Панев. Кико, повели со твоите 5 минути, ве потсетувам од тимот на негативците дека имате право на две реплики. Кико, повели. Благодарам, Игор, за најавата. Најпрво би сакал да потенцирам дека Марија ги даде добро основите на законските основи и можности за формирање на еден студентски дом и како тој би требало да функционира. Меѓутоа, гледајќи од тој аспект дека државата ги дава законските основи за то како се во суштина би требало да функционира, малку би се осврнал повеќе на тоа зошто државата е таа која што покрај тоа што ги препоставува критериумите врз основа на кои би требало да функционира, зошто токму државата е таа која што треба да го менаџира управувањето, екипирањето и надзорот на студентските домови, односно зошто токму државата е подобра да го прави менаџментот врз студентските домови отколку приватните актери. Најпрво, мојот прв аргумент или мојата прва поента за која што би зборувала е дека ќе имаме можност за партиципативност на самите студенти во менеджирањето и можност за креирање на студентска политика во менеджирањето на студентските домови. Иако кога се зборува терминот политика, многу почешто се сваќа во смисол на партиска политика, многу помалку во смисол на социјална и студентска политика, и токму за тој дел би сакал да зборувам зошто доколку државата ги менеджира овие студентски домови, би било подобро за самите студентски домови, за самите оние кои што престојуваат во студентските домови. Свесни сме дека во ситуација во каква што денес е Македонија, државните студентски домови се навистина на незавидно ниво во однос на условите кои што ги нудат на студентите и во однос на начинот на кој што се третираат студентите. Меѓутоа, сметам дека овде не е целиот проблем, не е во самото менаџирање на тоа што државата се јавува како менаџер на студентските домови, туку во нефункционирањето на институции кои што се одговорни за надзор и практикување на студентските домови, што е сосема друга теза и сосема друга политика во однос на тоа како државата би требало да менаџира студентските домови. Кико, имаат реплика, Сашо Апостолов има тимот на негативците, повели? Институциите што треба да довршат надзор на самите студентски домови се тие институции од државата, поставени раководни лица од државата. И самата држава прави превид, едноставно не ја води контролата како што треба на тие издржавни институции. Вред, и јас имам едно прашање, мислам ако ми дозволиш, Кико. Имам едно прашање, дали мислиш дека пазарот нема да биде најголем контролор на условите во студентските домови? Пазарот како систем. Добар, ќе почнем поред. Најправо, тргнувајќи од тоа дека државата е таа која што ги има институциите кои што треба да го контролира системот, апсолутно се согласувам дека државата е таа која што треба да преземе дел од вината. Меѓутоа, во самиот начин на функционирање на еден студентски дом имаме посебен орган на управување, односно управен одбор кој што е составен од 7 членови, барем моментално законските прописи велат дека тој управен одбор е оној
кой ще менеджира студентския дом. И като резултат на този управен отбор, во него не членуваат само членови от държавата, тук толкова моята поента дека им дава партиципативност и на студентските, на официалните студентски организации, кои што по правило треба да бидат избирани от студентите и са избирани, нали, от студентите. Потоа има представник от самиот университет, на кој што се на во чисто домен се наоѓа овој студентски дом, и при тоа тој представник треба да се избира врз основа на неговата стручност и компетентност. Има вработени од студентските домови како луѓе кои што го познаваат начинот на живот во самиот студентски дом, и при тоа има и членови од самата држава, односно именувани од самите државни органи, што значи дека доколку државата ја менаджира на овој начин, ги менаджира на овој начин студентските домови, тоа значи дека им се дава можност за партиципативност на повеќе групи, дека се дава можност за консензус од страна на повеќе лица, кои што најдобро може да ги разгледаат сите можни препреки до кои што може да дојде во случај на менаджирање на студентските домови. Доколку има проблем од една работа, може да се разгледаат 7 лица од различни структури, 7 лица од различни форми, тоа е тоа што го дава бенефитот кој што приватните фактори не би го давале во случајот. Од друга страна, точно е дека е дозволен им да се отвори приватни студентски домови, точно дека постојат приватни студентски домови кои што воедно нели имаат подобри услови, меѓутоа и малку поголема цена од цената која што имаат студентски домови. Доколку ние ги забранеме или доколку го нема менаджирањето на државата врз студентските домови, тогаш се создава ризик од конкуренцијата на студентските домови да ја формираат само приватните лица, и при тоа државата да загуби во одреден степен контрола врз основа на тоа како се поставува цената на студентските домови, како студентите влегуваат во студентските домови и кои ќе бидат оние студенти на кои што навистина им е потребно сместување и живење во студентските домови. На тој начин државата би го загубила моментот во кој што таа ќе се грижи за своите студенти од најранливите групи, кои што при тоа им е потребно, сакаат да се школуваат и им е потребен простор во кој што државата во голема мера ќе партиципатира. Во овој момент државата партиципатира со 50% од цената која што би требало да ја плаќаат секој студент во студентскиот дом, или со 100% доколку се работи за ранливи групи на студенти, за ранливи групи на луѓе кои што потекнуваат од семејства кои што немаат доволно приходи, со тоа што државата е таа која што врз основа на јавен конкурс им дозволува на сите студенти под еднаква можност да учествуваат, тоест да се сместат во студентски дом, и при тоа им дозволува да го продолжат своето школување, да им е олесна работата во школувањето. Од друга страна, втората поента која што сакам да ја кажеме дека всушност државата со нејзиното менеджирање би требало да го зголеми надзорот врз студентските домови, како и секој друг инспекцијскиот надзор и воопшто надзорот од повисоките, непосредно повисоките тела од оние кои што управуваат студентскиот дом, треба да биде зголемен од државата, како резултат на што би се подобрили самите услови, како резултат на што државата би имала контрола врз да им обезбеди пристоен живот на студентите кои што живеат во студентски домови. Мислам дека Македонија потврла во тој дел на засилен надзор на студентскиот дом, меѓутоа тоа не значи дека со исклучувањето на менеджерските способности на државата и менеджирањето на државата во студентските домови, дека приватните домови би биле многу подобри од тоа што од оние домови кои што државата би ги менеджирала. Ако само како пример ја тргнеме Македонија, иако е неспорно дека овде ги имаме на лошите студентски домови во светот, меѓутоа многу блиску овде компаративен пример е Словачка, која што функционира на прилично сличен начин на кој што функционираат државните студентски домови во Македонија, со тоа што исто има управител и управен одбор кој што избира управник на студентскиот дом, и на сите тие управници имаат еден заеднички управник на тој студентски дом, со тоа што цената во однос на стандардите кои што ги имаат Македонија и Словачка е приближно еднаква. Ако во Македонија се плаќа 50 до 60 евра месечно, во Словачка се плаќа негде од 70 до 80 евра месечно, со тоа што условите се, студентите кои што живеат во студентски домови таму велат дека условите се многу подобри, и тоа се должи не на тоа што државата ги менеджира само студентските домови, туку токму на мојата втора поента, на засилениот надзор и контрол од страна на државата, која што е необходна во Република Македонија. Именно компаративни искуства за државни студентски домови кои што се ефикасни и добри ги има не само во Словачка, веројатно и во Словенија, Холандија и сите други земји, кои што имаат засилен надзор на институциите, во кои што институциите работат правилно, и тоа укажува на фактот дека државата е способна да ги менеджира студентските домови. Меѓутоа, во Република Македонија пак ќе потенцирам дека државата потврла во делот на надзор и контрол на студентските домови, како резултат на што се јавуваат сите овие проблеми. Благодарам.
Окей, Кико, ти благодарам тебе. Тоа беше вториот говор од тимот на афирмативците. Кристијан Панев говореше за тоа дека недостасува надзор на органите, на државните органи, а не дека менеджирањето е лошо, иако надзор, ако имаме инспекција, може и во студентски домови, која што би требало биде државна, би требало да ги затвори сите државни студентски домови и студентите да останат на улица. Сепак, тоа нема да ги поправи проблемите. Инспекциите не ја чистат мувлата, не финансираат во домовите. Проблемот на менеджирањето може би лежи во лошата распределба на средствата со кои што располагаат самите студентски домови. Впрочем, менеджментот значи и распределба правилна на средствата. Како и да е, интересно ќе биде, се надавам, во ова радиодебата. Збор повторно имаат тимот на негативците, односно оние кои што сметаат дека студентските домови не треба да ги менеджира државата. Инаку ќе споменаме на работа која што е многу интересна. Во тимот на афирмативците имаме луѓе кои што студираат од Штип, се од Штип и студираат во Штип, односно не биле сместени во студентски домови, а во тимот на негативците имаме луѓе кои што студираат во Штип, а не се од Штип и се сместени во студентски домови, веројатно претпоставувам, и имаат искуство во сместувањето студентско. И може би од таму ги избрале овие позиции на афирмативци и негативци. Зборима Душко Стојановски од тимот на негативците. Душко, повели се твоите 5 минути. Благодарам за најавата. И уште на почетокот кажавме дека државата не може да се снајде како добар менеджер, затоа што секојаш како раководител на државните студентски домови се избира некое лице, најчесто партиски, и секогаш гледа директора на студентскиот дом, гледа само да дојди на работа, да помине 8 сати и да си замени дома и на први да си ја чека платата. А кај приватните студентски домови тоа е многу поразлично, пошто приватникот гледа секогаш да биде се во најдобар ред, да нема лоша слика за студентскиот дом, да не оти лоша реклама е најпогубна за студентскиот, и студентскиот дом е, треба да биде установа во која студентите им се обезбедува сместување, исхрана, грижа за здравјето, културни, забавни, спортски, рекреативни и други активности. Па кај нас гледаме дека во државните студентски домови ниту има добра исхрана, ниту има добро сместување, душеците се со федери, дури става по 2 душеци за да може да спија студентите. Културни и забавни спортски активности многу ретко се случува, дури домијади што се случува само за фудбал, освен тоа ништо друго нема. Најдобро според нас е да бидат менаджирани од приватни лица или по пат на јавно-приватно партнерство, а одека во Штип еден приватен има студентски дом, едниот е под јавно-приватно партнерство. И законот ги регулира условите за прием на студентите, како за приватните, така и за државните, значи сите студенти, сите имаат ист. И од државните и од приватните домови имаат исто однос кон студентите, без разлика на тоа што се приватни или државни. Ке приватните студентски домови мора да се исполнат услови, односно да има доволен број на студенти, да се обезбеда потребни средства за основање и работа, да се обезбеди опрема, простор, соодветен кадар и други услови определени со закон. Нормативите и стандардите за определ, за да може да се отвори еден студентски дом, треба да има добра, мислам, треба да има соодветна опрема, простор, кадар, и тие стандарди ги пропишува надлежниот министер, кој односно сакам да кажам дека условите кои се стандардизирани од државата, и треба да има прописи за храна, на пример, се тие од управата за храна и ветеринарство. Значи не може самиот собственик да кажува што може да се јади во студентскиот дом или не. Јас, на пример, имам лично искуство, од 2 години седе во студентски дом и познати ми се работите како стојат.
Уред, долго е тоа се от твоето излагање. Ти благодарам. Тоа беше излагањето на Душко Стојановски од тимот на негативците, кој што зборуваше за тоа зошто студентските домови треба да ги менаджира државата. Ги исцрпивме овој прв дел од говорите. Следуваат оние завршни говори во овој издание на Радио Дебата. Дебатираме за тоа дали студентските домови треба да ги менаджира државата. Имаме два тима како и секогаш. Едните сметаат дека треба, другите дека државата не е најдобар менаджер и не се снаоѓа најдобро во менаджирањето на студентските домови, барем во ова општество во кое што живееме. Вас слушателите ве подсетувам дека и вие може да се вклучувате во овие радио дебати кои што ги реализираме и тоа на социјалните мрежи како видео изданија можете да ги гледате на youtube.com/gadashtip, а преку Facebook и преку Twitter можете да се вклучувате во дебатирањето, односно во изнесувањето на вашите ставови на овие теми. facebook.com/gadafm и twitter.com/ugada.fm. Овде правиме уште една сосема кратка пауза и продолжуваме за кратко на темата студентските домови треба да ги менаджира државата. Останете овде. Радио дебата на Ugada.fm. Клучи се. Два тима, една тема, многу аргументи. Подгответе ги и вашите. Дебатираме во Радио Дебата на Угада FM. Продолжуваме со Радио Дебата на 91 МГц, Универзитетско радио. Дебатираме на една многу интересна тема. Студентските домови треба да ги менаджира државата. Два тима, едниот смета дека треба, другиот смета дека не треба да ги менаджира државата. Ким оставам на сите четворица дебатери по 3 минути во овој завршен дел за да ги кажат заклучоците и зошто да кажат зошто тие се во право. Од тимот на афирмативците повторно права започнува Марија Маринкова. Марија, повели со твоите 3 минути. Така, благодарам. Веќе разграничивме дека всушност државата освен што ќе го дозволи формирањето на тие студентски државни студентски домови, всушност ќе овозможи формирање на приватни студентски домови. Приватни студентски домови, без разлика дали тоа ќе биде по пат на јавно-приватно партнерство или било како. Секако дека всушност вештината на менаджирањето означува и чин на собирање на човечки ресурси, па и финансиски ресурси, и тоа од своја страна всушност и поднос на таа насока всушност ќе оди мојот последен аргумент. Затоа всушност поголемиот број од студентските домови се државни заради фактот на тоа дека по сила на законот или по сила на законските прописи се вели дека студентските домови всушност ќе се финансираат од страна на буџетот на Република Македонија. И всушност токму во таа насока оди аргументот дека приватно лице или физичко лице не би можело на тој начин да одговори на потребите на потребите од аспект на финансиски средства да овозможи колку толку да бидат прифатливи условите заради ајде да речем функционирање на тој студентски дом. Ќе се навртам уште и на стандардизацијата, која што веќе рековме дека таа нема да значи дека стандардизацијата всушност ќе значи дека некој ќе ја создава, а тоа создавање всушност ќе го прави државата и оттаму всушност само државата заради своето долготрајно функционирање во однос на таа област ќе значи дека ќе може да одговори на потребите на студентите кои во тој момент не живеат во своите живеалишта, туку заради одговарање на нивните потреби и интереси. Уред, доколку е тоа се во твоето завршно излагање, повторно по редослед им давам збор на тимот на негативците, оние кои што сметаат дека студентските домови не треба да ги менаджира државата. Веројатно повторно Сашо Апостолов ќе има прв збор. Сашо, повели? Точно дека државата со закон за студентски стандард ги пропишува правилото и кои стандарди треба да ги има еден студентски дом, без разлика дали е државен или приватен. Но само можем да се огледаме во ситуацијата во која денес се наоѓа студентските домови, дека државата потфрла во менеджирањето на своите државни студентски домови. Но само тоа што овозможува формирање на приватни студентски домови ќе доведе до
пак и се навратам на сголемуване на конкуренцията. А со самото сголемуване на конкуренцията, обратно пропорционално ќе паѓат и цените. Ако имаме само два приватни студентски домове, ситуацията, ако имаме 5, 10, 15, 20, драстично ќе влияе на намалување на цената, подобрување на условите и стандардите во кои ги живеат студентите. Пак и се навратам дека економски бенефит за държавата е добър бенефит за сите нас. Самото тоа, изкуството на Црна Гора со дозволување на странски инвеститор од Англија да дойде и да направи прилично за наши услови голем студентски дом со 500 легла, и самото тоа што тоа значи 4 милиона заштита годишно за държавата е голем плюс и мотив за държавата да работи на субвенциониране на странски па и домашни приватни инвеститори кои ќе направат студентски домове. Държавата ќе си го задржи правото за пропишување на стандардите и правилата на игра во приватните студентски домове, а со тоа што ќе овозможи по-добар стандард за студентите. Факт е дека државата, барем моментално што се наѓа во слободен пазар, не може баш добро да ги изменеджира сите работи. Факт е дека тие студентски домови се стари по 30-40 години. Самото нино реновирање е много скапо и економски неисплатливо. И държавата не може да си дозволи такви работи, па и само се кръпе. Кръпе и кръпе. У недоглед. Време е да почне да се работи на друг план. Ако вишем, има позитивни примери от странство, защо не си припишете тук? Добре, долго е тоа се, ти благодарам за твоето излагање. Тоа беше завршното излагање на еден од тимот на негативците, подошло на Сашо Апостолов. Одиме повторно по редослед, Кико има збор во своето завршно излагање и да оправда својата теза, зошто студентските домови треба да ги менеджира државата. Кико? Во моите завршни зборови ќе поентирам само неколку работи кои што се дискутира и зашто мислам дека се уште државата би требало да ги менеджира студентските домови. Најпрво мислам дека и самата стандардизација на условите, воспоставување на правилата на игра за тоа кој може да биде основач на студентски дом и како може да функционира студентскиот дом е влијание на државата во менеджирањето на било кој студентски дом. Меѓутоа, ако сето тоа го тргаме настрана дека државата не треба да се исклучи од воспоставување на законски прописи за како треба да функционира еден студентски дом, ако ја земеме еве пример Македонија во која што државните студентски домови потфрлаат во односно условите кои што ги нудат, потфрлаат во однос на имплементација на законските и правните прописи и норми, потфрлаат во однос на надзорот. Сето тоа велам дека е точно и дека овде треба да се работи и да се поправа. Меѓутоа, тоа не значи дека државата треба да се исклучи од менеджирањето на студентските домови, и сега ќе објаснам зошто. Затоа што доколку би се исклучила државата од менеджирањето на студентските домови и им дозволиме само на приватни субјекти да креираат свои студентски домови, од негативниот тим велат ке се зголеми конкуренцијата, а по правило би паднала цената и сите студенти би биле позадоволни. Меѓутоа, не е секогаш што така. Свесни сме, особено во условија во кои што ние денес живееме, дека овие приватни субјекти имаат можност да се договорат за да создадат свои општи услови, како што впрочем се договараат и самите банки, како што впрочем се договараат и осигурителните компании. Сите заедно седнуваат на една маса како приватни субјекти, се договараат да имаат свој одреден профит, на кој што не ја спуштаат рамката, на тоа кои ќе им бидат општите услови. И овде државата не може ништо да направи. Овде државата ја губи контролата во менеджирањето, бидејќи веќе им дозволила на приватните субјекти сами да го менеджираат тој систем. Овде државата ќе потврли многу повеќе од моментот во кој што потврла сега, бидејќи ќе ја загуби целосно контролата на менеджирање и надзор на студентските домови и над обезбедување на пристоен услов на студентите. И за крај да поентирам уште една работа, зошто доколку им се дозволи само на студентските, на приватните субјекти да менеджираат студентски домови, би се воспоставил многу поголем ризик да се исклуче партиципативноста на различни групи од различни профили на луѓе, од студенти до управители, да менеджираат, заедно да влијаат, заедно да одлучуваат во
начинът на управление на студентския дом ви отде на работа, мегутоа би се създал и ризик държавата пасивно да се повлече и държавата да ги повлече сите финанси, цялата финансиска поддръжка на ранливите групи на студенти, кои што сакаат да се школуваат, а не имаат услови, им е потребен студентски дом и им е потребна партиципативност на държавата во цената на студентските домове. Имат реплика от Тимот на негативците точно. Во твоят завършен говор? А точно тоа што Кристиан истихна дека повеќе приватни субјекти може да се договори да направат монопол, да креират цената, да имат екстра профит. Но самото да държава има механизми да се бори против тази монопол, антимонополски закони, чест пример е Америка, Съединените американски държави. Дека държавата има механизми да се бори против монополски политики. Тоа не е дозволено, и дуополот, и монополот. Така да, тезата дека ако имаме повеќе приватни студентски домови, ќе договорат цената и ќе стане превисока или неисплатлива, ќе го намали студентскиот стандарт, да, можно е. Но самото држава има механизми против кој може да се бори. Морето ще да одговорам на репликата и ќе завршам со мојот завршен говор. А тоа е во однос на тоа дека државата има антимонополски механизми, секоја држава има антимонополски механизми и апсолутно се согласувам. Меѓутоа, еве, за пример ја зедоа Америка, ако ги зедеме за пример и државните студентски домови во Америка, ќе видиме дека државата добро менеджира државните студентски домови, бидејќи студентите се задоволни, имаат добри услови, имаат добро сместување, имаат добра храна, што значи дека овде нема проблем во менеджирањето на студентските домови. Меѓутоа, доколку веќе зборуваме за Македонија и за начинот на кој што Македонија ги менеджира студентските домови, за кој што тие зборуваат дека лошо менеджирање на студентските домови, тогаш веројатно државата ќе потврли и неверојатно, туку со сигурност ќе потврли и во нејзините антимонополски институции, во нејзините антимонополски действувања во однос на тоа да ги спречи приватните субјекти заедно да седнат да се договорат и заедно да ја креираат цена која што ќе им дозволи многу подобар профит. Токму затоа ја ги спомнав банките и осигурителните компании во Република Македонија во кои што државата не успеа со нејзините антимонополски структури да ги спречи во остварувањето на нивниот што е можно поголем профит, што укажува на мојата поента дека ризикот да се случи тоа со студентските домови доколку се дозволи само приватни субјекти да ги менеджираат, дека истото може да се случи и тогаш. Оге, Кико, ти благодарам. Тоа беше завршниот говор на Кристиан Панев од темот на афирмативците. Им давам збор на негативците. Душко Стојановски да поентира во својата теза зошто студентските домови не треба да ги менеджира државата. Душко, повели? Зошто не треба да ги менеджира државата студентските домови, гледаме најпрво од надзорот. Кико кажа дека треба да има засилен надзор. А најмногу од надзор се плаши приватник. Тоа екзистира. Значи треба да работи, треба да има студенти во студентскиот дом за да може тој да има профит. А ако се каже дека денес има инспекција, треба да помине инспекција, тој што собственик на приватен студентски дом одма гледа дали е се во ред, претходно се труди да одржи ред, дисциплина, не може да има натрена дисциплина во домот, треба некој плајча за да учи. Така. Имаат реплика само од тимот на афирмативците. Кико има реплика, веројатно, на дел од ова твоја излагање. Ги дозволувам овие реплики во завршните говори за тоа што имаме се уште време. Кико, повели? Овде ќе се согласувам со Дуле дека надзорот врз приватните субјекти е тоа што ќе им даде дополнителен мотив и страф на приватните субјекти да работат подобро, да нудат подобри услови и да подобро да ги задоволуваат потребите на студентите во самите студентски доми. Меѓутоа, тоа повторно не е исклучува можноста да самите приватни субјекти кои што имаат студентски доми да работат правилно според законските прописи, меѓутоа повторно да создадат монопол на студентските доми и повторно да ја зголемат цената, односно за условите кои што ги нудат да бараат многу повисока цена, која што при тоа запомнете дека студентските домови се формираат за да им дозволат на студентите кои што не можат да си дозволат приватно сместување, да им дозволат престој да им обезбедат услови за школување на студентите кои што потекнуваат од ранливи групи, кои што не можат да дозволат високи финансиски средства за да се финансираат во нивното школување. Значи, владата обезбедува бесплатно сместување и во приватни, и во државни студентски домови за студенти кои се од ранливи групи, деца без родители, самохрани родители, немаат примања социјална помош. Значи, сите што имаат под минималната плата,
държавата целостно ги субвенционира за сместуване в студентски домови, а сакам да кажам дека во държавните студентски домови студентите изиграва молери, хаус, майстори, дека тие таму се труда да преживе, а не да седна и да уча денеска, наместо да седнам да учам. Јас треба вратата да ја поправам, чешмата течи, може и тавано да кисни, да ако врни, што е пример кај студентските домови, например, во Скопје, Гоце Делчев, сега најактуелен е. И сметам дека затоа треба да приватник да ги, мислам, треба да се овозможи на приватни лица да ги менеджираат студентските домови или по пат на јавно-приватно партнерство, да му се овозможи на одреден период на некој приватно лице, партнер, да ги менеджира студентските домови, со тоа да ги подобри условите, да се пропиши стандарди кои мора да ги исполни со студентскиот дом, за да може да прима студенти во студентскиот дом. И сакам да завршам со има кој социјални мрежи има многу коментари за сите студентски домови. Имам еден од Пелагонија и вика, денеска во Пелагонија има топла вода. Вработените за празникот заборавиле да ги исклучат грејачите. Значи, студентите се мачат да дојдат топла вода. И еден коментира на постов, вика, во длабок минус се, утре нема да има ништо во Бонскат. Или пак нема да има ништо во Мензат. Во државните студентски домови редици чека за да појде да јада. Ако не појдеш во првиот сат за јадење, од термиот за јадење, значи готово, немаш, ќе јадиш само зелка, салата и леп, а другото претходно го... Така, вред, веројатно ќе ги превашуваме и овие говори, но имаат уште една реплика од Тимос на афирмативците. Марија, повели? Така, Душко истакна дека всушност приватните домови или приватните студентски домови ќе можат да одговорат на потребите на студентите, но зарем заборавате дека студентите се всушност категорија која што е, речиси, студентите всушност категорија која што... Условно кажано, е најранлива, но и исто така постојат голем број на студенти денес. Па така да, всушност, формирањето на приватните домови би значило дека вие може би ќе сместите 10-20 студенти, а од друга страна пак студентите се навистина во голем број, така да само речи си државата во поднос на тој капацитет би можела да одговори. Само државата ќе може да смести 1000 или 1200 или 750 студенти, што значи ние не можеме да очекуваме на приватни лица да формираат приватни домови и да речеме да сместуваат само 20 студенти. Односно, бараме во догледни рамки да се одговори на потребите на поголем број на студенти, да, а не само на... Душко, ќе ти дозволам само уште 30 на секунди да финишира, затоа што и завршуваме ово издание. Значи, во Србија, за да се отвори приватен студентски дом, пропишано е дека минимум треба да има 100 легла. Така може и кајна да се регулира тоа. А за... Мислам дека ми реплицираше за дека мал број на местата, да. Например, во Штип има слободни 250 места во трите студентски дома. А има минимум 10.000 студенти што седа во студентски домови. Ако има повеќе студентски домови, например, 10 да има, значи нема да се собира сите студенти во студентски домови. Ама затоа во Штип има, например, 3.000 станови кои се слободни за сместување на студентски домови. Значи, ако не му одговара на студент, ако гледа дека поскапо е во студентскиот дом од приватно, може да седи и настан. За помалце пари или за истите пари што ги дава во студентски дом, а да има поголема слобода, например. Ред, ти благодарам. Тоа беше завршениот одговор на Тимот на негативците и со тоа го завршуваме ова издание на Радио Дебата. Се надевам дека ви беше интересно вам, слушателите, и благодарам на сите оние кои што бевте со мене во студиото на Универзитетското радио и кои што дебатиравте. Дебатиравме на тема студентските домови треба да ги менеджира државата, во Тимот на афирмативците Марија Маринкова и Кристијан Панев, во Тимот на негативците Сашо Апостолов и Душко Стојановски. Едните кои што сметаат дека треба, другите кои што сметаат дека не треба да ги менеджира државата. Ја очекувам вашите коментари.
коментари, коментарите на слушателите на YouTube, на Facebook, на Twitter и се надам дека ќе се дружите. Следете ги репризните издание на Радио Дебата во недела во 19 часот на фреквенцијата на Угада FM, а како видео издание гледате ова Радио Дебата на youtube.com/Угада Штип. Секој добро.